Вчера социјалдемократите на партискиот конгрес ги објавија кандидатските листи за пратеници во шесте изборни единици. Кандидатската листа на пратеници во четвртата изборна единица ќе ја предводи лидерот на СДСМ и актуелен градоначалник на општина Струмица Зоран Заев. Од југоистокот на кандидатските листи се најдоа и актуелни пратеници, но и советници. Струмичките советници Катерина Кузмановска и Кокан Јаневски, обајцата лекари специјалисти, ќе бидат на третото и петото место. На 14-тото место е и советникот Коста Костадиновски, кој е претседател на Младите социјалдемократи во Струмица. И советникот на СДСМ од општина Василево Сашко Атанасов е на листата на кандидати за пратеници на 11-тото место. Пратеничката од редовите на СДСМ во досегашниот состав на Собранието, Милева Георгиева од Радовиш, се најде на деветото место, додека претседателот на Општинската организација на СДСМ во Гевгелија, Сашко Поцков, е за едно место погоре, односно осми на кандидатската листа. Досегашните пратеници од Струмица, Маријан Даскаловски и Панче Орцев, не се на кандидатската листа за идниот состав пратеници во Собранието на Република Македонија.